вечер. Почитувани, следува нова дебата Клик Плюс на ТВ21. Кои се реформите што треба да донесат подобар живот за сите и уште колку време граѓаните треба да чекаат на реформите? Дали новите функционери почнаа да се сопнуваат на истите пречки од кои што паднаа нивните предходници? Опозицијата пред избор на нов лидер. Кандидатите се вистински реформатори или пак продолжена рака на Груевски? Односите со соседите, но и евроинтеграциите. Вечер имаме многу прашања и уште повеќе дилеми. А одговор бараме од Сафет Бишевац, Сотир Костов и Фатон Алити. Луѓе познати во јавноста како аналитичари и познавачи на состојбата од политичкиот живот. Ви благодарам што се одзовте на мојата покана. Господине Костов, да започнеме со вас. Помина околу 6 месеци од како Социјалдемократскиот сојуз е на власт, најавуваа реформи, план 369. Што можете вие да заклучите од нивната програма? Започнали реформите да се спроведуваат на терен? Мислам, они работат, прават некој план, не го спроведуваат се уште, мислам, се уште не ми е доизграден овој 369. Ја за вечер вам отворив малку Вебстер речник, малку толковен македонски речник, да се приспитам како да имам, каков однос да имам кон зборот реформа, и секаде е без малку иста дефиницијата, значи промена, обновување на постојното, еве да речеме општествено-политичкиот систем во овој контекст, и отстранување на неправилности, недоследности и така натаму. Во тој контекст си го сваѓам тој план 369, за кој малку ми е мистериозен, да бидам искрен. Еве, странци, актуелно е да не притискаат странци, ЕУ и Америка не викаат до крајот на нова година, значи до крајот на декември да се испорача тоа, тоа и тоа, а до крајот на јануари да се испорача тоа, тоа, тоа. А во исто време неколку оставки паѓаат поради тоа што, ете, нешто во Советот за реформа на правосудниот систем не штимало, па почитуваниот професор Калајджиев даде оставка. Пред еден ден или два имав да слушнам во едно друго студио како дискутира на таа тема професорката Најчевска, па и еден од судиите се изјаснува како да нешто не штима во тој совет. А рековме, реформата на судскиот систем, реформата на безбедносниот систем, овие службиве за разузнавање, безбедност, УБК и така натаму, се двата најгорливи сегмента за реформи, останатиот секако е битно, останати сегменти, ама овие се најбитни. Лично мислам дека се касни, лично мислам дека младиот премиер Заев си даде прекратко време на себе, на владата, на министрите, па ако имало ветување и кон меѓународната заедница, мислам дека избрзал. И ако јас се прашувам, што значи реформа и како јас ја сваќам општествено-политичка реформа, економска или така натаму, јас ја сваќам, иако јас сум малку десничар, демократ, завртен десно, ама ќе се послужам со еден левичар, филозоф, прекрасен, Ерик Фром, кој вели, реформа е промена радикална, одење до корен. Значи, го напаѓавме предходниот систем, за кој ја тврдам дека не беше режим, дека беше систем, и еве сега сакаме нешто ново, тоа треба да понудиме нешто ново, треба ние радикални промени да направиме. Јас тие радикални промени се уште сега не ги препознавам. Напори има, се гледаат, но да не должам на почетокот, валјда ќе се изјаснуваме во сегмент по сегмент, како може да има реформа во здравството, 4 месеца нема министер. Главата пресечена, значи. Мислам на тоа. Мислам дека малку е на хаотична ситуација и владата многу на меѓународен план посвети, што е позитивна, со сите соседи малку јас души работава на позитивен план, да кажам, иако малку има и нуспојави. Како да запостави дома состојбава и во неколку сегменти ебе почнуваат првите трокирања, да не кажат. Па, за почеток може би доволно. Ајде, угодни зборови, Бишовац, за вас. Како се одвива планот 369, он реформски план што го најави владата? Добро вечер за вас и гледачите. Како се одвива? Очигледно тешко. И тоа не е ни тајна, нити може па дури да се скрие, нити па треба да се скрие. Добре. На крајот на крајштата. По мене има повеќе причини за тоа. Едната работа е тоа што и Сотир го спомна, дека ми се чини дека оваа влада и премиерот Заев во овој момент
многу повеќе играат на меѓународен план, сакајќи, според моја убедување, сакајќи на Македонија да ја обезбедат остварување на еден од базичните услови за обстанокот на државата. Според мене, тоа е членството во НАТО. И ми се чини дека Заев свесно во овој момент игра токму на таа карта. Да станеме членка на НАТО, верувајќи или очекувајќи дека потоа некои процеси ќе мора да се одвиваат по некоја траекторија по која ќе мора да се одвиваат. Едноставно веќе ќе нема назад влегувањето во тоа друштво, значи прифаќање и на стандарди, и на процедура, и на демократија. Се разбира, тоа не може никако да биде преку ноќ. Ние не треба да забравиме какво општество сме овде, ќе треба промена на онаа култура на грабеж, што е еден наш познат аналитичар Тичковски го нарече, да го смениме во култура на одговорност. Значи, не сме да се проложи со праксата која до совршенство ја донесе предходниот режим, иако сотришто тоа не се согласува, но тоа е навистина режим со сите нишани, а дури да не изгледа и грубо, дури на еден со една фашистичка нитка проткаена, и тоа сериозна. И затоа велам дека мислам дека во овој момент Заев игра на таа карта, но и тука ќе морам да се согласам, мислам дека работите дома не се одвиваат на начин на каков би требало во овој момент да се одвиваат. Тоа прво не смее да се крие, таа транспарентност која владата ја обетуваше мора да мислена да дојде тотално до израз. Овој народ и овие граѓани на Република Македонија мора да знаат што се случува. Значи, не смееме да дозволиме византиски игри, преговарања, договарања на сметка на овој, на оној, на трети или на пети, за да одржуваме некаков, да речам, привиден увид на мир во куќа, се до, да речеме, тој самит, каде би биле примени на во членството на НАТО. Тоа е едната работа. Втората работа, што мислам дека дел од кадровските решенија на премиерот Зоран Заев не го издржаа судот на јавноста, и тоа бара реакција. Доброто по падот на режимот на Никола Груевски е што јавноста веќе има влијание на случувањата на политичката сцена во државата. За волја на вистината, така се однесуваше и Никола Груевски првите две години. Од неговото доаѓање. Сметате дека очекуваа дека ќе биде полесно сега со нив, дека јавноста ќе им дава поддршка повеќе од што... Ја имаат поддршката од јавноста. Јас мислам дека владата на Зоран Заев има... Не говорам за поддршката, него дека нема, дека ќе им прогледуваат кроз прсти доколку направат некакви... Мислам дека тие... Дека не очекуваат критика да... Не ја разбраа суштината на движењето кое започна со студентските протести, Шарената револуција и она што заврши со локалните избори пред некој месец. Тоа е исконска потреба на овој народ да гради нормална, слободна, демократска држава. Шансата ја добија. Делото тие кадри за кои веќе зборував, очигледно не го издржаа тестот на одговорноста, бидејќи тоа е клучот. Сотир и Сафет Бишевац одговарат, треба да одговарат за секој збор и за секое ветување кое јавно ќе го искажат. Без тоа, ние немаме шанс. Ваши уводни зборови, дали премиерот Заев ја запостави домашната политика на сметка на меѓународната? Што мислите? Ке се сложите со... Сега не би рекол ја запостави, како што кажа и Сафет предходно, нели? Мислам дека овој период е побитен во однос на интеграцијата во НАТО, и ако мислам дека на сите треба да ни е јасно дека интеграцијата во НАТО е суштински, многу висок државен интерес, од екзистенцијален, екзистенцијална природа, би рекол, и не ме чуди тоа што повеќе премиерот е, значи, не свойствено на премиер, е почесто надвор, но, имајќи ги предвид овие околности, ја мислам дека е тоа сосема оправдано.
Се ако сме очекувале дека сите работники ни одат како подмачкани и дека секој чекор ќе биде 100% погоден или секое кадровско решение ќе биде најдоброто можно, тогаш би рекол дека немаме реални очекувања, но имајќи предвид дека таков апарат, такви организации поголеми како што се политички партии и државен апарат, се сериозни и комплексни организми, да кажам, не може да очекуваме да бидеме перфектни во секој аспект. Е, сега, како целина, јас мислам дека работите добро почнале, атмосферата е видливо променета, видливо од било кој аспект. Тоа што вели господинот Сотир, дека реформите, како рековте, трокираат во здравството. Окей, меѓутоа, ако веќе зборуваме за делот на безбедносниот систем, реформите во безбедносниот систем, во судството и така натаму, кои што се многу побитни, не дека здравството не е битно, меѓутоа, мислам дека приоритетите треба да ги делиме и не треба да очекуваме да имаме министри магионичари и реформите да зависат само од министерот. Ако не зависат реформите само од министерот, тогаш дефинитивно не е во ред. Но што ова си продолжува, значи структурата надолу си ја врши својата работа и генерално мојот впечаток е позитивен и очекувам добри случувања до, до наредниот самит на НАТО. Така, господинот Бишевац ги спомна критиките од јавноста сега за на делот, наречам грешките на новите функционери, новата власт, додека Социјалдемократскиот сојуз беше во опозиција, секојдневно критикуваше за нетранспарентност, диктатура, слобода на говор. Дел од тие обвинувања, дел од тие критики од истите луѓе кои што дел на социјалните мрежи, дел во медиумите, се сега и на адреса на новата влада. Може ли да ги на некој начин да повторува дел од грешките што ги правеше и претходната власт? Не, тие веќе ги повторуваат. Иако тоа не е најбитно да ви кажам. Ја очекував квалитет повеќе, ја очекував. Ја 11 години се бавив со еден проект приватен го водев Brand Concept, напишав неколку книги и 11 години обработува што е додадена вредност. Бидејќи не сум економист и многу не разбирам, иако не е баш во економската сфера. Ја очекувам од ова политичка гарнитура, од оваа власт, која многу ја критикував, но од доаѓањето на власт до денес не сум критикувал, ги намали, т.е. колумните ми се нула, на јавни настапи немав, е, од сега почнав да прифаќам и така натаму, бидејќи нормално е 3 до 6 месеца на секоја власт да ја даеш, да се етаблира, да се сконцентрира, да засука ракави и да оди понатаму. Видите, не изе друго и се случува на оваа власт. СДСМ, многу елат голем противник си на СДСМ, не. Ја многу ја ценам социјалдемократијата европска, но овде ни е испарена. СДСМ е многу сериозна, озбилна и голема партија, си дозволи да инектира голем број кадри од шарената револуција, која, извинете, секоја револуција е улична револуција. Значи, тоа се кадри од улицата, не уличари, пазите, ама кадри кои се докажаа на улицата, еве се покажа, не ги бидува. Народски речено, а стручно ќе ви се изразам, не се компетентни доволно, им отсутствува стручност, некои уште од вториот ден беа смените, некои јавноста не ги прифати, некои патуваат од авион, не се симнуваат и така натаму. Јас ви тврдам, од 91 година СКМ ПДП, па СДСМ го пратам и тврдам дека СДСМ има многу поголем кадровски потенцијал и сега има и луѓето што малку отпаднаа од Бранко, условно речено гарнитурата, многу поголем стручен и експертски потенцијал отколку, просте ми Господе, шарените. Верувајте, шарените не можат да изнесат реформата, не можат да изнесат политиката на Заев, која е многу амбициозна. Само за момент, меѓутоа си препишуваа дел за своје, за смената на Чуновски. Па да, има дел. Па да, они почнаа, како рече Сафет, форумистите, да, тоа е точно, ја го прифаќам тоа. Но видете се ја, кој ќе ја спроведува реформата, еве? Колегата Алити рече, не е битно да има министер, еве, ќе ви давам друг пример. И ќе оставам материалот вечерва да го разгледате. Полицијата. Има министер, екипирана е во пирамидата
на врвот од основата. Секако што треба, случајно го имам, дел од извештајот од Европска унија што кружи, за безбедностните служби, за разузнавање, за ВСБР, за агенцијата, за УБК и така. Натаму ми кажува дека е катастрофа. А знаете што? Не поранешните состојби. Катастрофа е во овие 6, а малку повеќе се фактички месеци, што не се прави ништо. И сега, што е работава? Вака велат. Велат, зошто новата власт не сака да ѝ даде поголема контрола на собранието врз овие служби, а таа која беше во обратна ситуација го критикуваше тоа. Ама знаете што наведуваат? Кој тоа го вели, не разбрах, извинете? Европска унија, каде што во комитетите разгледуваат материјал насловен функционален судски и парламентарен надзор на следењето на комуникациите. Тие за следење на комуникациите, знаете што кажуваат? Разузнавање агенција, полиција, ДБК и воено разузнавање. И овде е содржано тоа. Знаете кој пример? Ја немам перис на уста, ја спомнувам јавни личности како мене што ме пердашат сегде по интернет овоно, ја не пердашам, бирам зборуваме, ама вака го дават примерот овде во устното одработен. Да не е, вика, пак фамилиарност и непотизмот во прашање. Ременски е во комисијата за надзор на ДБК, а незиниот сопруг го води еден од оделот за тероризам и заштита на уставен систем, а нема напредок. И сега, покрај корупцијата, дојдовме сега и до непотизмот. Зошто тоа не е? Тоа не е судар на интереси. Значи, на десетина страни, и тоа само едно дел, че успеев од англиски да го преведам, ни кажуваат што све треба да направиме, а не сме направили, сега во оваа област борам, од 66-та година, кога тогаш е реформирано полицијата, ДБК, разузнавање и така натаму, покушано е, обидено е нешто 91-ва, ама тоа ништо не е направено тогаш, УДБА си беше на власт. Се обидува нешто после 2001-2002 и еве сега се прави тоа. Се на крај оваа власт е крива за сето тоа од 66. Не, ти, не коректа, или правиш промени или не правиш промени. Дури пази, дури вака велат. Побавете спонзорство. Советот за ќе кажам, од каде што даде оставка професорот Калајджиев, која му е работата на. Не, сега тоа е друга област. Дозволи ми да завршам за безбедноста, за средење на комуника. Вака велат, можеби е грешка што не побарате помош од добро етаблирана европска или западна демократија да ве спонзорира во оваа област. Дали тоа било ЕУ, дали тоа било Швајцарија, дали тоа било Шведска, Соединените Американски држави, не е битно. Не сме побарале помош. И сега пази, кој е крив? До кога странците ни се криви или секој пат си ја ишкаме капава, сакам да кажам. Не се работи сериозно, бидејќи. Е, сега ќе ја кажам поентата. Ја заседнавме фотелјата и сега власта е наша, не важи за сите ова, не важи за сите ова, ама првите нус појави ги гледаме и ајде сега ќе удараме прогон и ќе употребам првпат вечерва политички прогон, ќе затвараме уметници и културњаци како терористи и испаднавме држава у свет која на квадратен сантиметар заробила и затворила највеќе терористи во светот. Е, тоа е што не сакаме ние да направиме вистински коренити радикални промени. Со ова област, да. Сега ме прашавте нешто за Советот за судскиот систем. Ќе се вратиме да дадеме да... Мислам дека не е само за судскиот систем, тоа е за спроведување на реформи. Виде, судскиот систем е поширока област и од ова, и многу побитна, бидејќи таму кикснавме во минатото. Јас сакам да кажам дека се работи на тоа и не може да се очекува тоа веќе да биде решено во однос на контролата, суверениската контрола врз безбедносните органи. Не знам дали би се реални очекувањата да до денеска сте очекувале тоа да биде веќе решено како правна рамка веќе изгласана и така натаму. Значи, ама не може да кажете има некаков извештај во кој што се вели дека нешто не е во ред, па има непотизам, па господјата Ременски ово оно во тој извештај веројатно. Еве, овде е напишано, ќе ви го оставам. Баш би сакал да го видам. Но мислам дека не е реално да се очекува сите овие работи да биле завршени до сега. Сега да не звучам. Не реков така. Да не звучам јас сега дека ги бранам сите позиции. Не, али ти не реков така. Па не. Може да објаснам. Во извештајот дека не е добро и кога има кампања на предвремените парламентарни избори велеа имаме системско решение. Кажете го некоја ќе дојдеме на власт. Дојдо на власт. За локалните исто праве. И сега, не е Ферски Шилегов во предемисијата што зборавиме да го напаѓаме за смогот што не гуши сега,
сите сме криви до сега, не сме, ali, ali не, ali 7 месеца да си на власт, рокот ти истекува за една област до декември, за друга, трета, четврта, пета, 16 област, во јануари си ветил неу, а ти немаш изјавено, во собранието не дошло да се дискутира кој, како оваа служба ќе ја контролира. Не, овде има задни намери. А задните намери, или вечерва ќе ги збориме, или во кафичот после емисијата ќе ги збориме. Не е така, во тој случај... Добро, да не зборина бишеват. Не мора да се согласуваме. Не, не, реков се надевам дека не е така. Свесно. Кажите ми, па ќе ви кажам дали. Свесно превипува еден период, во кој тој непотизм беше изразен на две клучни функции во државата. Премиер и прв братучет, директор на тајна полиција. Не го брежи по? Не го спомнав. Еве го потврдува. Па тоа е така, нема што да потврдувате, тоа е 10 години. Тој систем не доведе до неслушувањето и тој камен им се удри од глава. Превипува, да, ама свесно не. Не, не, окей, добро. Зборуваме, еве не мора да е светло, но за ова гарнитура е тема. Но да речеме е факт. Јас исто така не велам дека работиве идат со брзина со која сите ние очекуваме. Има колку што јас следам, министерството стратегија за поинаков начин на контрола на преслушувањето во државата. Дали е тој идеалниот? Не знам, не сум експерт на вистина. Но со оглед на реакциите на тој систем и барањата на невладините и граѓанското општество, очигледно е дека таму би можело да се поправат работиве во функција на една бон институционална, ако сакате, контрола преку граѓанското општество, но и силна парламентарна контрола на секое тело кое може да дојде во позиција да се дрзне и да ги злоупотребува, да ја злоупотребува полицијата и службата за приватни или политички, уште посрешно, цели. Значи, нам навистина ни треба таков систем. Оно што во овој момент јас, кај актуелната владеачка гарнитура, го очекувам, е навистина максимално можна транспарентност за се што се прави. Ке ви простам ако достите 2-3 месеци, подобро да доцнат, ама да направат квалитетно. Тоа беше поентата. Значи, не е проблем ако вие доцните 3 месеци. Ако крајниот производ биде резултат на една широка јавна дебата, со учество на експерти, на сите засегнати страни и донесене решение кое, за кое во тој момент сите ќе можеме да кажеме ова е тоа во овој момент со што ние располагаме, оти мораме да размислуваме и на ресурсите. Ние не сме Америка со ресурси, туку сме Македонија со толку колку што располагаме. Тоа е едната работа. Втората работа, мораме да разбереме дека системот Груевизно, системот на Никола Груевски, се уште не е до крај развластен, бидејќи, според она што се кажува во јавноста, 60-70% од кадрите на раководните позиции во целиот систем на обштеството се од тоа време. Едноставно, законските барикади, кои ги направи ВМРО ДПМН откако се инсталираше своји луѓе и го постави системот, не дозволува ни на смена. Тоа беше еден од агол на Никола Груевски и неговата братија. Перфектен потек да си го зациментираат своето владење. Тие ставија брана, таа брана новата власт ќе мора на известен начин да го решава, но тоа мора да иде преку собранија. Бара законски промени. Бара законски промени. Мери системот, да. Ама откако ќе расчистиме со оние кои со фалсификувани дипломи на автор Лимар ќе стане функционер во, и тоа висок функционер во МВР. Срамота. Не можете вие да барате од мене да го почитувам мери системот со браварот кој станал полициски началник и кој после одлучува за судбината на нас овде, зависим од неговата волја. Значи, системот мора да се гради. Она што јас повторно го велам, мора новата власт да води сметка секој план, секоја стратегија и секоја реформа, да биде максимално можно транспарент. Не може да се случува Калајџиев, Најчевска, Фрчковски да се жалат на блокади од некоја паралелна комисија и од кадри. Тоа не може да се случи. Кого? Знаете што, тоа е проблемот.
Тоа е проблемот. Затоа велам 70% од луѓето кои беа носители на власта на Никола Груевски и Дуј за волја на вистината во тој период се сеуште на тие раководни позиции. Што мислите тие така лесно ќе се откажат од моќта и влијанието? Никако. Затоа седниците на тој совет. Добро. Мора да бидат јавни. На крајот на криштата, ако сакате, имаме трет собранински канал, таму ќе се одвива. Ќе ги снимаме тие да видат луѓето, да видат граѓаните што се зборува. За што се разговара? И тогаш да можеме да донесеме мериторна одлука. И мора да се прави навистина многу, многу, многу подобра селекција на кадри, бидејќи на крајот како што сега се случува овие денови, искоча дека социјалдемократскиот сојуз има 50 на луѓе кои се богом дадени да бидат и пратеници, да бидат градоначалници, да бидат министри, да бидат. Ама тоа е фундусот. Ако не е пратеник, ќе биде министер, ако кога ќе му дадат министерството, ќе го вратам во пратеничка клупа, мислам, тоа е недозволиво. Како коментираш? Министер оди сега за пратеник. Пратеник оди за градоначалник. Обратно. А не, има социјалдемократскиот сојуз кадри. Зошто ги направи овие претумбации и така останавме без министер 4 месеца? И од министер сега отиде во пратеник. Ја некој, ние правниците велиме нонсенс. Не можам смислата да ја сватам. Секоја функција си има тежина. Дај да работиме. Тоест, работете ја. Добивте доверба од народот. Направивте коалиција, дајте работе. Никако како да се вртат во круг. Инар циркал. Затворен круг. За градоначалник беше партиска одлука. Партијата одлучи министерот да го кандидира за градоначалник на Гостива. Е, Самка, чија одлука е на Самка? Ибрајмовски. Од министер без портфелј, сега оди за пратеник. Тоа па не го сваќам. Веројатно, некој коалицијски договор. Политички, навистина, нема логика. Нема логиката, молам. Само толку, само толку. Знаете што? Пред вистината и боговите треба да молчат. Тука треба да завршиме работа. Тоа очигледно е потек кој не е по слободна волја на Самка Ибрагимовски, мој драг пријател, меѓутоа очигледно дека становата. Мојата забелешка беше поинак. Факт е дека кадровската политика на социјалдемократскиот сојуз за овие историјни позиции се сведува на тие 50 идеологи. Пратеници, градоначалници, не успеа, па се враќа, што е еден друг, па проблем од кредибилност на тој што ќе трча, да речеме, во трка за градоначалник, ќе ги загуби изборите, треба да се враќа да седи во пратеничките клупи. Не знам каде, во кој друг систем на овие западноевропски, на кои се... Тура се дава оставка. Веднаш се заминувате и го ставате тоа и вие идете на политички терен, трчате и таму со Господ направи. Успевате или не успевате? Ама тоа е така. Немаш план Б. Тоа апсолутно. Што ми беше смислата? Значи, познато е Сотир Костов не е фан на Зајев и на социјалдемократскиот сојуз. Ама луѓе, отворено писмо добија од Милчин, а не е било кој Милчин. Човек кој ги подржуваше, човек кој знаеме има огромна моќ на неколку полиња. Писмото јас го читав, 5 пати го читав. Многу позитивно го сватив. Првите реакции почнаа од Сашо Ордановски. И да не зборам, колумнистите, добар дел од колумнистите у Слободен печат. И тие добронамерно ги сваќам. Значи, некаде, зашто ви реков ова книгава, треба малку да популаризираме. Тоа сакам да кажам и на почетокот кога спомна дека другиот правец. Оние кои што критикуваа претходната власт, сега отворено критикуваат и ова. Дали да, знам дека е добро. Дали очекувањата беа превисоки за оваа власт? Тоа не знам да кажам. Според потенцијалот што го дава до сега, превисоки. Според потенцијалот што го имат, не. Ево, јас сум објективен. Ја познавам многу луѓе економисти, а нема, во тимот нема економ... Видете, погледнете го економскиот тим на Груевски, погледнете го на Зајев, ќе ви биде јасно. Ја не се согласувам додека до 2008 система добро функционираше. До крај 2013-2014 почна од оној петок понеделник, како беше, како го викаат во собранието, и од тогаш почна надолу да оде. Значи, имаат они економисти, имаат они правници, имаат они политиколози, социолози, имаат у информатичката област експерти, ги знам лично јас, ние живееме. Разни ставови имаме. Значи, тука... треба да активираат многу повеќе кадри. Толку значи... од мене на тоа прашање. Не, не, околу квалитетот, за големината на економските советници, економските играчи, на Никола Груевски, покажува најдобро токму 24. декември 2012 година.
Ако се сеќавате, тогаш тогашната власт и првиот чувар на касата во државата Ставрински со рачиња им наредуваше на полицијата, бркајте ги, бркајте ова тока од Салава. Таа стока беше опозицијата во тој момент. Тоа беше проблемот, а веднаш потоа Никола Груевски искача, да ве подсетам, може би сте заборавиле, во прашање беше обид за државен удар на опозицијата, од страна на опозицијата. Таква сериозна, такво сериозно обвинение мора да заврши, макар под опрен глас до тогашниот Марко Зврлевски, и да се покринат кривични обвиненија. Не заврши, затоа што не беше тоа. Тоа беше начинот на кој Никола Груевски со новиот заем си ја спасуваше својата голема економска политика. Не, многу поголема од нас да само. 11 години одевме на. Зависи како во економија. Јас на пример не можам да велам дека е голема економска политика, а ако станува збор за да не е многу 5%, тоа голема економска. Не е тоа, не, како за што зборуваме? Како не е тоа? Тоа се девијантните појави што вие ги мислите. Ама таа девијантна појава доаѓа од првиот човек на оваа држава, кој, да ве посетам, со зима 5% од некоја кинеска компанија, а тие 15-20 милиони треба да ги платиме ние. Дали сте сигурни? 200%. Знаете што е презумција на невиност? Знаете што? Да не го слушнав тоа, да не е многу, ќе рече по право. И сега ќе ви речам. Дајте ми ги доказите. Ќе ви имате во суд. Ја ви понудив извештај од ЕУ. Дајте ми ги доказите. Ги има обвинителот, не е проблем. Немам ја доказ, меѓутоа ако само ако признаете што. Јас зборам за економија и финансии. Затоа јас зборам. Не можете крадењето на инвестиции. Костов, немојте крадењето, ве молам да ми го. Немојте крадењето да ми го представувате како голема економска политика. Не. Милиарда да вложите во Скопје 2014 и вие велите тоа е голема економска политика. Не мре, Костов, тоа е големо крадење на Ангро. Три месеци од прозорот кој што работе, гледав како македонците, албанците, турците, странците се сликаат со спомениците на централно ми беше канцеларијава. И ја ви тврдам дека тоа не е вие што го кажувате. За тоа можете да имате поинаков стат, не е проблем, може да ви се бендисува или да не ви се бендисува, тука прифаќам. Прилив на дивизијата, мислам се платја за слики. Но што е клучната работа? Велиме, големата економска политика на Никола Груевски до почетокот на изградбата на овие автопатишта, знаете колку километри автопатишта изгради Никола Груевски? 9. А зашто ги тргате? Куманово. А зашто не ви ги тргате? Не ги тргам. Затоа реков до почетокот. Чекате. Ама не ги тргав, реков до почетокот. А нив ги почна кога? Една година пред да почнат проблемите и заминување од власт. 2014. Дека ќе имало проблеми. Океј, сафете мула. Не. Видете. Он трипати има предвремени парламентарни избори. А зашто порано? Затоа може би не ги прават автопатишата, идат предвремено на парламентарни избори, нели? За се зацртува на секои 2 години со својата машинерија власта. Океј. Не е спорно. Меѓутоа, затоа велам, ја не можам да негирам дека има одредени работи во таа економска политика кои се окей. Тоа не е спорно, но не може да се каже дека е како гениална или некоја економска политика која не го употреби. Не го употреби. Не го употребивте, но сакам да кажам, не сме и не може да се поистоветува со таква работа. Бидејќи низината суштина е друга. Крадење. А иначе има резултати, како што ќе ви кажам дека Косе Трајановски има одведени решенија за во Скопје кои се во полза на граѓаните. Ама не е тоа гениално, тоа што ги истече сите дрва. Но па некои улици ги направи подобри не јавниот превоз. Сите дрва ги Не. А имаш... Дрворедот липи. Дрворедот липи. Окей. И мене ми е криво. Малку повеќе. Е, па ви е криво, нормално. Ама тогаш, кога Милчин и овие, никој жив не смееше да го спомне Милчин како аргумент дека и он се бореше. А сега дури и Костов и јас кога тоа не. А зошто да не? Апсолутно се согласувам. Тоа треба да е правило. Не дојдов ја овде да плювам. Ни по нив ни по вас. Затоа а по кого? Не. Зборуваме најотворено за она што се случува. Ние мораме така да разговарам, ако сакаме напред. Ако сакаме една заробена држава да замениме со друга заробена држава. Не сме направиле ништо. Така. Кажете ми клучни реформи според вас за кои што мора владата да што поскоро да ги направи. Клучно е тоа што мора да се направи, е тоа што
ни е дадено како задача да го завршиме пред приемот во НАТО. Тоа е клучно, а тоа е реформи во судството, мислам, безбедносниот систем, контролата врз безбедносниот систем и тука негде завршува. Всушност и односино тоа не е во доминот на реформите, односите со соседите и така натаму. Затоа што пак ќе повторам, и јас и мислам дека има повеќе истомисленици, мислам дека членството во НАТО е екзистенцијално прашање за нашата држава и сите сили мора да се насочат таму додека тоа се случи. Не велам дека треба другото да се изостанува, но најклучното е тоа според мене. Нема логика да мислиме за некоја си економска стратегија и не знам меѓуетнички односи вакви такви, кои што пак ќе кажам, не сакам да бидам сватен дека тоа треба да се остави на страна. Не, но сега барам до јуни мора да се стави приоритет на тоа што се бара, па ако сакате и решавањето на спорот околу името со Грција мора, значи се гледа и Брисел и Вашингтон, па и Берлин одделно од се гледа дека има напори и како самостално одделено од Брисел се разбира координирано. Сите се ангажирани и ни помагаат во тој процес интеграцијски, особено во интеграцијата на НАТО и јасно е дека ова е веќе поголем, повисок интерес, стратешки интерес на поголемите регионални па и светски играчи и ние сме се довели во ситуација да тие лоши наши политики веќе со години наназад да бидеме натерани во НАТО. Да не се интегрираме како само како резултат на нашата работа, на наше спроведувањето на реформите од наша страна и така натаму и така натаму, нас сега буквално не тераат. Со сила. Сакате, не сакате, ќе влезете во НАТО и точка. Вака јас ги гледам работите. Не ги гледам јас. Јас мислам дека е тоа така. И дали тоа ќе се случи во јуни или некој месец понатака, мислам дека е помалку битно, затоа што некој оценува дека неинтегрирањето на регионот под тој НАТО чадор безбедносен, ќе може да провоцира други несакани ситуации. Зошто секој пат, ако не биде ова, ќе биде војна? Не. Една мала ретроспектива, дали може? Не, дека ќе биде војна. Несакани ситуации значи дека некој ќе искористи таа позиција за продор и овај влијание во внатрешните политики и да го спречи. Не ме разбравте. Ако мислите дека мислев на војна, не ве разбрав. Малку вулгаризирам. Не, малце повеќе. Мислам дека ќе се отвори простор за влијанија кои што се против интегрирањето на регионот во НАТО. На кој мислите? Може да ми кажеш? Молам? На кој мислите да ми кажеш? Па, валјда на Москва, мислам. Кој што тоа мислам дека транспарентно го кажуваат, мислам дека вие тоа треба да го знаете. А од друга страна на 70 до 80% од населението е декларирано во сите анкети узастопно, не знам колку години уназад, дека се за евроатлантска интеграција. Така? Е сега, која е логиката на политичките представници на истиот тој народ да си направат некои чекори кои што ќе дозволат нешто друго против волјата на тие што ги представуваат? Мислам дека нема некаква логика тука и токму поради тоа мислам дека би имало несакани настани конфликти, инциденти, што не значи војна, но ако
веќе се остава простор, како што се оставале многу пати во историјата, за разноразни глупости, за некакви егоизми, да кажеме, или за некоја тврдоглавост на непопуштање на таа етничка супермација, се случувале и војни. Мислам, не е нешто вон... Што е голем абсурд во 21 век? Сеа, ако сакате да ме наведете, да кажам дека во Македонија ке има војна пак или не знам што, грешите. Не сакам тоа да го кажам и не сакам да ми ставате зборови во уста. Значи, нито ви ставив, нито ви наведувам. Не, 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 тоа се провокативни прашања кои што... А, па, но јасно. Да, кои што... Кои што на гледачот му даваат разбирање као да јас сакам да кажам тоа. Не, затоа не, сакам не, да ако така помисле, ви се извинувам. Не, не тоа. Тоа што сакам да го кажам, го кажувам токму вака како што го кажувам и нема потреба. Ретроспективата што ја барав, ќе ја скратам. Да не бидеме само долги ве мол. До 2006-та СДСМ и ДУИ добро одработија за евроатлантските интеграции. ВМРО продолжи до 2008-та солидно. И ние, јас колку се сеќавам, отидовме во Букурешт да не примаат во НАТО. Да. Нас не не примија во НАТО, не дека ние не чинефме, не дека не си ја завршивме домашната работа, не дека не ги исполнивме стандардите за НАТО приемот, не дека не ги направивме реформите и предходната власт и тогашната актуелната. Не, ради нашиот јужен сосед. Како? Али веќе добро така Костов, тогаш ќе треба да кажеш и дека не не се докажав, те молам. Не, не знам, али да не да не ги го припомнуваш факт, кажи. Дека Македонија во тој период на неколку месеци пред одржувањето на самитот на НАТО прави две работи со именувањето на аеродромот и автопатот. Да. Грците ги користат? Па да. Па да. Па да, ама сега ќе ти одговорам што е тоа. Што е тоа? Тоа е наше изворно право да именуваме моето дете како што сакам државата, како што сака автопатот и аеродромот. У некаква адреса, у некаква луда ситуација ја можам да кажам дека некој јус когенс. Пазете, у некаква блесава ситуација ја можам да кажам исто така. Да. Предпоставка дека Никола Груевски тоа не го направил случајно. Дека не сака Македонија да влезе НАТО. И што ќе биде аргументот, контраргументот? Да се докаже може. Може, ама затоа велам. Ако веќе зборува, јас не велам дека тоа што го кажате не беше така. Така беше. Согласен. Но факт беше, факт беше, овие две работи беа направени за да Грција после преку Италијците, Шпанија, Франција, сега немој да ми зборувате за Букурешт, ја бев таму. Известувам во тој самит. Тука не согласувам. Шпанија, Франција, ми се чини дека беше и Холандија го подржаа. Грчкиот став. Да. Ќе ми се пушке речите. Обратно. Добро. Не, не, не. Вака се ја. Грција знае што смее, што не смее со таа пуста интем агримент, времена спогодба. Знае. Зошто го направи спротивното? Зошто го погази и договорот, а погази и нешто повисоко акти на Обединените нации, ни го одзема правото да се самоопределиме и да се самоименуваме. Простете, Бишевац, на вашите деца вие и кумот му го давате името, не некој трет. Значи не може Грција нас да не крсти, да се вратам на НАТО интеграциите. Што се беше до 2008. А верувајте, Граев некој некоја илузија е испадна дека ќе влеземе во НАТО. Иако за НАТО имам некои резерви од оно што се случи на Србите. Но велам, ни треба безбедност, тука сме истомисленици, некој да не заштити чадор, оној вистинскиот чадор безбедносен, а не оној на Бејли. И се согласувам. Зошто? Зошто ни го прават тоа? Зошто измислуваат дека мора да има консензус кога меѓународното право, не меѓународната политика, вели сосема спротивно? И сега таа спогодба е во спротивно со повелбата на Европската на Обединените нации и некој нас тука не игра. Ни кажува дека ние сме криви, а не оној јужниот сосед. Ај сега додиме на судот, пресудата што ја добивме. Таму вели, нема иредентизам, нема шовинизам во Македонија и македонското име и употребата. Грција, еве вчера, завчера велат, ние сме иредентисти, ние сме шовинисти, ние ја сакаме Грција. Ба ни случајно педа од нив не сакаме. Ни ја, ни вие, ни Бишевец, ни никој друг. Не сакаме. Формално е тоа така. Види како ни ги вртат. Значи, ние ја признаваме. Но може би, извини, но може би таа пресуда на меѓународниот
sud za pravda во Хаг, ќе биде искористена као инструмент за ова што го вели господинот Талити. Има да влезете и крај. Подредете се сриѓе таков ултиматум, не, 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 да влезете. Ама тоа не е работа на сриѓе. Ја познавам. Не живееме во евразиски интеграција. Па зборуваме како да светот функционира перфектно. Можеме да видиме оптимисти за 5-6 месеци да се реши. Или само ова да кажам. Тоа. Или дека ќе биде пече да. Москва не е црниот ѓавол. Прашање. Не, не, не дека е црниот ѓавол. Москва се декларира јавно, ама јавно се декларира дека ние сме ви алтернатива. Кина е со неизе, Индија е, да не го зборам БРИКС, не постојат само Евро, ЕУ и НАТО. НАТО не, ама ЕУ се распаѓа. Југославија што се случи на ЕУ и се случува сега, за НАТО да потребни. Ево, ево. Истото го мислам со вас. Но да не ги заборавиме евроазиските интеграции кои се големи и се многу перспективни. Да не го заборавиме БРИКС, ево кај отиде нашиот председател го оговараат, можеби гледа 20 години понапред што оди во Бразил. Ако не влеземе преку Русија да влеземе во БРИКС, да влеземе со инвестиции. Во Европа кај што живееме, ќе сме се интегрирани во Азија и Јужна Америка. Глобализмот. Леви мола. И космополитизмот кога сакаме го употребуваме. Сакам морам да се појавам. Јас мислам дека 90% од македонските граѓани сакаат нивните деца да идат да се школуваат таму по тие земји на истокот. Еве прашате ги вашите деца. Немаш да живеат во Москва или ваму? Сафет, немаш информација? Зато што вашите живеат таму. Не, ја моите роднини ми се у Париз. Ја имам петка, братуче. Ма не, ти немаш информација во Русија колку македонци се школуваат. Те молам, провери ги информациите. Во Русија, во Украина, провери си ги информациите. Значи, секако е една десетина. Тоа е Европа. Секако е една десетина од она што се школува на Запад. Тоа е Европа, тоа е разликата меѓу вас и мене. Не, не, за мене Русија е Европа. Морам да го дообјаснам. Малко систем од надеја. Јас во ниједен момент не реков, нити па мислам дека е Русија црниот ѓавол за се. Значи, јас тоа не го реков, вие тоа го рековте, не, као да се подразбира од мојот. Не, само ви опасноста. Да, ма никаква не опасноста. Не. Москва се декларира дека ние сме ви алтернатива, дека не ви потребува НАТО и така натаму и така натаму. Единствена партија во која ја учествувам е Демократска алтернатива. Со 70-80% сакаат евроатлантски интеграции. А покажите ми ја таа анкета. Било која власт, ве молам, било која власт е должна да постапи според таа волја. Не, покажите ми ја таа волја. Таа волја беше. Молам, се согласувам, до 2008 беше. Покажите ми анкета после 2008. Ќе направиме една нова, утре не можеме да сака. Од понеделник ќе нарачаме нова анкета. Ќе изберете вие агенција, само да не е некоја, да не е некоја фантомска, да не знаеме ни адреса. Еве, ја тврдам, ви се спротивставувам, 80% од македонскиот народ не сака влез во евроинтеграција. Толку. Јас не реков за Македонија. Од малиот џеп или од малку е ова. Јас реков македонскиот. Кој ова ќе дае од алуминиумот да танкот, не нема. Јас не реков македонски, јас реков граѓаните на Република Македонија. Така, тука имам суштинска разлика. Ако вие сметате дека волјата на другите не македонци, граѓани во Македонија, не е битна, тогаш со таа логика не сум спремен ни да полемизирам. Удар под плексус ова се вика. Не, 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 тоа ниски удар, ниски удар се враќа, како да ви кажам. Јас. Вие велите македонскиот народ, јас цело време ви велам. Јас одам кај албанци. Да, и баклава ви носат за Бајрам и вие. Да, и вие јајца за Бајрам. Да, мојот син е побратим со албанец. Да. Драг моја Лити. Баш ми е мило. Не, така, да ти биде мило. Ама, да ти биде мило. Гостов, тоа не е никаков параметар за некој си. Не, не, тоа прво бројката од 80% секако е тресната. Ајде ги прокоментираме сега малку и меѓу не е проблем. Меѓу владините седници да ги големо мноштво на граѓани на Република Македонија така. Се за на граѓани на Република Македонија од сите етнички заедници, се за членство во НАТО и особено членство во Европската унија. Еден коментар околу меѓу владините седници. Па добро, знаете што? Несомнено е дека тоа е еден одличен инструмент, позитивно, позитивно за развивање на односите меѓу земите. Не сомнем, тука нема сомнеш. Градењето на такви пријателства, мостови, лична комуникација, подпишувањето на договори, интензивирање на соработката, тоа е, тоа секако е плюс за се, во секој правец. Прашањето е, онаа дилема што ја отвори на почеток. Дали таа надворешно политичка стратегија која дава, сега за сега дава резултат? Не, факт е тоа. И сите ја признаваат како добра иницијатива, и како начин на кој регионот треба да функционира,
треба да биде следена со малку повеќе засилен реформски курс на државата, на полињата на кои не засега практично секој ден видат ова државата. Значи животот, не можеме да чекаме 45 години да доаѓа живот. Ја не велам дека може да се чека, дека мора да биде од денес, па утре ке живееме сите со просечна плата од најмалку 500 евра и... Ура. Ура. С краја да е. Не и да така работи. Го рекува тоа во кампањите. Не, ама... Го рекува. Видите, во кампања, ако се вратиме, што све се кажуваше, мислам, треба да се отвора уста и... Али затоа преска ви реков. ВМРО во овој момент има една страшно бреме има ВМРО ДПМН. Со начинот на кој владеја и управуваа со државата, особено во последниве 5-6 години, до почетокот на овие процеси, изгуби, а особено по она што народот го слушна. А вика нема кредибилитет да критикува. Значи, тој нема никаков кредибилитет. Ваков кој што е сега, вака организиран, вака етаблиран, вака со ваков систем, нема ни морален, ни човечки кредибилитет. Било што да критикува. Тие едноставно, за волја на вистината, треба... Не, јас не можам да ми го земам секако. Јас кажувам дека нема морален кредибилитет. А што ќе прават, тоа е нивна работа, гајлење што ќе прави ВМРО да помене. Друг ми е проблемот. Тие морат да изнајдат во своите редови луги, сили да одберат нови луѓе, да ги редефинираат своите позиции во правец на вистинска десни центар или десничарска партија, зашто да не, некоја здрава десничарска партија не може да биде лошо, за да можат да бидат понуда на политичката сцена. Сметате дека Груевски ќе се повлече дефинитивно, дека нема да биде позадина? Јас има веќе неколку месеци велам дека Никола Груевски е политички мртов. Он нема политичка иднина. Завршена работа. Со Никола Груевски е завршена работа. Тој има една друга иднина за која треба да се бори со петни жили да остане на слобода. Во случаите каде што сега ќе се докажува неговата вина, тој треба тој да докажува дека не е виновен. Така. Но тоа е работа на судот. Таму нема мешање. Да ви демонтирам. Заев го фатија со лисици, го обвинија, го амнестира председателот Црвенковски, го фатија со пим мерки, стана премиер. Ао, толку од мене. Не е зајадливо само да те демонтирам. Не е зајадливо. Само да те демонтирам. Не можете на тој начин да ги изедначувате, затоа што не бели да, не кажувате до крај, дека Врховниот суд на Република Македонија има пресуда за глобал, со која Заев се ослободува, ама тоа не би одговара као аргумент. Не. Е, па не би одговара, ја знам. Не. Ама би молчувате. Управо тоа не ги знае работи. А до прва? У моментот на аболицијата на помојањето, он беше притвореник. Те молам, приведен. Те молам, значи, нема никаков врховен суд нема. После правил некој што правил, местел некој од струмица во врховен суд. Сега, немој ти да ми отвориш устата. Сега, ако така, значи... Во моментот кога е аболициран, и пази, ја не ја коментирам аболиција, молим, тоа е што се разликуваме. Го аболицираат, готово, завршена е. Приказката е завршена. Значи, ја само како да појава. Со аболицијата на Иванов, на ова што се случуваше. Така. Епа види се ја. Епа не е така како што. Сега тоа народот... Да ме прашам што сте по образование. Немојте да ме прашате. Немојте да мешате баб и да изначувате баби и жаби. Не. Да. Нема баби и жаби. Значи, има помилување аболиција. За сите подеднакво важи. Не, не, чекайте малку. Само во нашата држава да се беше работа, аболиција. Да работа да беше Иванов да помилува еден, или двајца, или пет души. Кој го определува тоа? Уставниот суд го определи после. Не. Да, да. Па добро. Уставот не е во турбичко да треба да одбира. Ако, земете го. Нема, не ограничен. Брат, да, не ограничен. Добро, добро. Ги бројате колку Буш ги помилува. Анализирав колку Клинтон ги помилува. Абе, Клинтон и Иванов. Колку Обама. Немојте, ве молам. Неограничено по однос на број на лица и број на извршени кривични дела. Идеално. Сега ќе доеме со значи, законот за аболиција, ќе видите колку криминалци ќе за амнестија, не за аболиција, за двајте во МЕФ. За амнестија, не за аболиција. Исто ти. Не. Не, не, помилување, кај нас. А, да, да, да. Не, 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 не е исто, Котов, не бојте така. Значи, овој народ заслужува вистина преку фер судски процеси да. За тоа што се случуваше во државата. Овој народ заслужува. Секој кој ги ставило раците во МЕФ, а не да бил Никола Груевски, Сашо Мјалков,
Стапревски или не знам било кој од таа банда, или било кој од другата страна, па и Заев да е. Немам никаква дилема за тоа. Ако му се докаже дека украл, злоупотребил, мора да заврши затвор, пошто од Господ ја даден он, ако краде да не заврши затвор. Казната што судот ќе му определи. Зашто одмавија затвор? Значи казната што судот ќе му одмери, со укор, со морален укор, нели? Ова е правнички јазик е ова. Кривно кривично правен јазик е ова. Ако значи судот одреди казна затвор. Може? Тогаш ќе си лежи затвор. Не, ние затвор да давам. Не, не, ама ја не давам затвор. Во телевизиските студии. Јас велам дека студио не, не. Ова студио е окей, ама има две телевизии што казни изречува. Тоа е друга работа. Јас се молам за мене. Јас реков ако судот одреди казна затвор, ќе си лежи како попче, па како? Така. Ако може оној за три тегли мет или 30 кебапчиња да лежи 3 години затвор, зашто да не лежи некој функционер кој украл 15 милиони од една провизија? Да биде пример за другите. Зашто да не лежи? Или преска пред малку спомнавте уметници, терористи. Јас навистина не сакам да влегувам. Ќе одиме уште една емисија за нив. Може и уште една. Уште една. Заслужуваат дечки. Но знаете што? Ми се чини дека нема поодвратен аргумент од тоа да го браните дека е невин со неговата професија. Не. Нема поодвратен аргумент. Действие што него направил. Ако тој таман бил, како да ви објаснам? Роджер Федерер. Додека мрдам ке ги бранам, нема действие на извршување на битие на кривично дело што им се става на товар. Тоа не одлучува Сотир Костов, тоа одлучува нема, судот. Нема. Тоа судот одлучува. Ајде. Тоа судот. До сега не одлучуваше судот, а сега судот одлучува. Како кога не одлучуваш? Па сега кога па истите ваши функционери треба да одиме во затвор. Тоа се истите судии. Костов, тоа се истите судии кои до вчера не вичина. Или вичина. А не, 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 сега не. А политичка култура и правосудна да не ги чачкам. Значи јас ти велам, тоа се истите судии и истите обвинители. Да. Кои беа до не се нови, не се тази избрани. Да. Ми се тази избрани. Истите судии кога судеа така како што судеа порано, за власта беа перфектни. Сега се инструмент на владеачката тоа без реформи во судството. Без реформи во судството. Нема реформа. Да. Некако... Тоа се ти. Не, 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 не. Одма ќе ви одговорам. Бели, знаете кај најмногу пие кафе? Не, не знам. Во судството. А како ево, вие во канцелариите? Ајде го знам. Не, стварно. Ајде го знам, да. Понака баш ми е интересно. Од каде вие знаете каде во Бели пие кафе? Потекнува од просудството. Јас сум бивши каде на просудството. А мислам дека тоа класифицирано. И неговите помошници најмногу викаат на кафе во Америчка амбасада суди и обвинители. И ова јавно го кажу. Мислите дека лажам? Не, не, јас мислите дека не вистини? Не, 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 само се чудам како знаете тоа. Е, па, вие што изнесовте прекрасни работи, ја не ве прашав како знаете, ви верувам. На вашиот интегритет верувам, пропа да гледам, како соговорник ми се бендисувате. Класифицирани информации, тоа ми беше чудно. Ау, не, ова не, немате поема што е класифицирана па шо знам, мислам дека има некаква безбедност, ова, она. Извини, не класифицирани информации, туку не се информации од јавен карактер, за кој што ние да ги знаем и движењата на амбасадорот на САК. Не секирате како дознавам заплатите на ДИК, тоа е бонусите. И тоа не ве секира. Како он дозна? Како он дозна? А ваму сакат некој да го затвора председателот, му дали некоја информација од судството. Зошто Бејли дозна, а ние, јас, вие, бише вас не дознавме? Костов, Костов, ај да видеш ке се. Значи, у последни 20 помогни години... Помогни ми, помогни ми. 20 години Државната изборна комисија си дели такви бонус. Да. И тоа имаше смисла, дозволи, молим те. Имаше три пати конкурирам, не ме примат, треба да ги напаѓам. Нормално, не ги напаѓам. И ти сакаш, од 18 месеци 30 плати, така? Не. Ама тоа ќе те следуваше, нема да се одбраниш од тоа. Слушај се. Законски. Ду, да, законски, нели? Законски. По кој закон? По закон за избори и именувани лица. Нема шанси. Може и не. Што беше муабетов? Додека Државната изборна комисија не беше формирана начин кој сега е формирана. Видите, овие луѓе се вработени. Тие се станува збор за избрани и именувани лица, чија работа е организирање на избори. За тоа се платени. По никаков друг основ. Тие не може да бидат екстра платени, бидејќи ако е така, и сите други треба да прават така. Да. Пратениците, службениците, новинарите, полицајците, војската. Беа... Велам, ама тогаш кога беа поинаку... Не беа платени кога председател беше некој судија од судството. Така е. А после тоа претходните беа. Се согласен. Новаковски, да не ги кажувам се. Затоа велам, значи ние сите... Ми се допаѓа што ги ставивте новинарите во кругот. Ама така е. Ама така е, вие по 15 сати... Да. По 15 сати на суд да чекате изјава од некој политичар и тоа да не ви се смета како тешка... Тоа е наистина тешко.
Da čekate 15 sati, nije tako li? I da dobijete... Da ne znamo tom pa luge kada što kebe šutira od tu panicu. Ne, učitivno teški uslovi, rabota 15, ja to... Posle 15 časa da dobijete, sopšte nije. Tako je. E, to je celota filozofija. Zato, Avela, nema nikakvo moralno pravo tije luge. To imaše, može bi, ta nagrada imaše nekakva logika bo porano, koja to beja luge, koja to biše ad hoc telo. Ma ja zborim za Bejli, ne zanim. Ne, zato bi kažem, očigljeno je deka ova država, opštestvoto, ne je podgotveno da je reagira na jednakov način. Koga to ako go kaže Kostov, Safet ili Aliti, no koga ako go kaže nekoj drug autoritet, to ne mi se bendicula. Ne mi se bendicula. Ne molči me, to je problem, ja velam neka ja znam deka nije, do deka rabote kao novere, objavuvat me to deka po 5000 evra se zima toga bonus. Safet ke se razlučio, sako ti ja kaže mojata teorija za gestot na Bejli. А Бели со овој ја склонува ДИК, овој состав на ДИК. Не е така. Ама ќе се дискутираме во капичен. Не, ја мислам дека е друга порака. Ако веќе идеме у такви теории... избори и овој состав отиде во историја. Ако зборуваме за нешто, за порак... Сети се на Петар Гошев, кога рече не сакам да сум крпа за еднократна употреба. Дозволи, дозволи. Бели направи со ДИК ова го направи. Дозволи. Што мислам ја па дека е? Не е изјавата на... Јас така е разбирам. Изјавата на Бели не е порака за ДИК и за членовите на ДИК. Да, по широко он кажа. Да, има друг адрес. Кој сака да ја види. Дека работиме во ова обштество, во секој случај не се на ниво и онакви какви што изминативе 7-8 години ги констатира Државната комисија за спречување на корупција. Значи, до таа комисија, до владата, до судството. Ја не памтам кога таа комисија излегла и објавила дека има. Па, во вистока политиката, ја се занимаваат со некои советници таму во Совет на Обштина, да речеме, нека ми простат Велес. Иницијатива за кривично гонење, наставно не. Да, крупна риба. Но крупна зверка и риба, амин. Е, па сега прашањето е, дали таа комисија не ни треба? Или е дека така да функционира? Или се работи работата? Или е друго прашањето, дека во ова држава нема корупција? Сега, ако така ги поставиме работиве, знаеме што треба? Таму требаат луѓе со интегритет и во ДИК, и во таа, во многу од тие владини агенции кои треба да се независни, да водат собствена политика, а не да очекуваат и да бидат обичен трансмисер на било каква политика на владата. Ако тоа е во рамките на нивните надлежности, вие не, се не може таа комисија да се занимава со енергетика. Мораме да го викнеме народот дека тој е суверенот во оваа држава. И дека никој, ама баш никој, нема право и не смее да се дрзне да може да посегна по народното азно, оти ние ги плакеме. Токму така. Тоа е целата филозофија. За 50 евра има да се лет од работа. За 500 евра затвор ќе се завршува, бе, луѓе. Од 94 така треба да го поставиме. Не може поинаку. Многу добро знаеш, 94-98, што се случи од тогаш азното народно го троши. Знаете што, тој процес на транзиција за кој вие, овој, никаде не бил праведен. Тоа ви е јасно. Никаде. Нас не боли бидејќи кај нас се случува. Но никаде, каде и да е правен, не може да биде праведен. Тоа, промената на тој систем, социалистички, комунистички, како сакате наречите го, во гол, суров капитализам, не може да биде праведна. Секаде ја имате таа првобитна акумулација на капиталот, стануваат луѓе богати, па стануваат олигарси, да. Па денеска имате информација дека некој во Македонија во приватно здравство заработува 2 милиони и кустур евра годишно. И тоа е добро за оваа држава. Треба да има такви луѓе, богати луѓе кои заработуваат, бидејќи само таквите луѓе можат и да инвестираат во проширување на дејноста, кајто ќе се вработат луѓе. То треба да иде така. Но за мајка значи дека тој треба да заработува на грбот на луѓето преку, да речеме, паралелен увоз на лекови и државата да молчи и да затвара очи на таква работа. Бидејќи е многу важно како ги заработат тие пари. Како ги заработат тие пари? Многу е важно. Треба да разговараме. Ни требаат богати луѓе, многу богати луѓе ни требаат. И добро е да имаме такви. Сите на минути околу работата на законодавниот дом, да. Денеска бойкотираше и ВМРО-ДПМН и движењето БЕСА околу законот за јазиците.
колку тој треба да биде донесен, се инсистира да биде донесен како еден од реформаторските закони за употреба на јазиците? Јас сметам дека треба. Треба да биде донесен. Го читав предлог законот. Да бидам искрен, образложението не го прочитав до крај, онака само, но предлогот го прочитав. Има доста решенија кои што мене лично ми се допаѓаат и сметам дека се значителен напредок кон овој обемот на употреба на јазиците службените или службениот јазик освен македонскиот. Но мислам дека премногу скептично се гледа на овие промени од одредени политички партии, па дури до таму што, еве, мислам, имам мал впечаток дека веќе и од владата почнале као да гледаат со мал страв, да кажам, или онака со скептицизам, знаеш, да не ја претеравме со ова, па почнаа да мислат и на некои политички последици во иднина и така натаму, мада не декларативно, онака впечаток добивам, особено по некои изјави на конкретно функционери партиски на владини или партиски од СДСМ и коалицијата. Мислам дека не треба да се гледа на тоа како на некој баук, као на нешто што се промовираше порано, и федерализација, отцепување и така натаму и така натаму, поради проширување на обемот на употреба на еден друг службен јазик кој што не е македонскиот. Се во ова принципиелно сега мене ми личи као кога се основа Тетовскиот универзитет, па негово официализирање тогаш според одреден дел на јавноста и политички партии, значеше тогаш истово федерализација, одцепување, да, ова, ова. Мене малце повеќе ме наликува. Не знам зошто е тоа проблем. Дури, ако направиме една паралела со една понова држава од нашата, што е Република Косово, каде што законот за употреба на јазици предвидува, не предвидува, туку обврзува употреба во сите државни инстанции, дури и во меѓународна комуникација, дури во комуникација на дипломатските представништва со матичното министерство, и тоа не во двојазично, туку може да се, например, одреден допис да се напише само на српски јазик, и тука нема никаков проблем. И еве, они не чувствуваат дека поради употребата на српскиот јазик во, значи, буквално сегде, каде што е албанскиот, е и српскиот, без никаква разлика. И они не се чувствуваат дека им се загрозува суверенитетот, постојањето на државата и така натаму, дури при јасни позиции на официјален Белград кон независноста на Косово ден денеска. Значи, и меѓународната позиција на Косово не е како на Република Македонија. И сега замислете каков абсурд е тоа, да проширувањето на употребата на албанскиот јазик ќе било ризик, ризик е неинтегрирањето во НАТО. Пак ќе кажам. Многу би е битно да го кажам. Пак ќе кажам. Ова не е никаков ризик. Ова е, напротив, ова придонесува да и другите граѓани, не македонци, значи и бошњаците, и турците, и така натаму, да се чувствуваат повеќе на свое. Затоа што ако ние немаме слобода на употреба на нашиот мајчин јазик, значи, во одреден смисол, ние не сме слободни, ние не се чувствуваме слободни во тој смисол на зборот. Значи, ти да немаш слобода да го употребиш мајчиниот јазик во твоето секојдневие, тоа е, нели, некакво ограничување на слободата. Е, сега, ако имаме предвид дека само слободен граѓанин може да биде и лојален граѓанин на државата, не го гледам
смисълот на противењето на проширувањето на, на употребата на јазикот. Не е ова единствениот проблем. Сега, има и други, но да не кажам дека од другата страна па се е перфектно, дека ние, другите, не македонци, како целина, дека ние па немаме ни една грешка. И ние правиме одредени грешки. Сме да правиле и правиме. Продолжуваме да ги правиме за жал. Постапки кои што не дозволуваат да се унапреди процесот на, на, на воздигнување на нивото на меѓусебна доверба. Например, да употребиш реторика во предизборна кампања, ваква и таква, против другите, ајде, против во наводници, но во смисол, еве, овој, знаеш ли што јас би им направил кога би бил таму, во кампања во која што ти конкурираш да бидеш дел на институции на Република Македонија, е навистина контрапродуктивно. Па дури во тие митинзи или средби со граѓаните, не чувствуваш потреба да го употребиш државното знаме. Зошто велам баш државното знаме? Па еве, тоа е еден од државните символи кои што нити привилегира некого, нити па го исклучува некого. Тоа е едно сонце, кое што е сечие или ничие, и кое што го символизира државата, во кое што ти претендираш да бидеш дел од институциите. И се не го почитуваш. Од друга страна, па бараш да има доверба во тебе, како албанец, турчин, васанец, не знам колку не има, и се наоѓаме во контрадикторни позиции. Ние велиме, че се ангажираме за градење на мултиетничко обштество, мултиетничка држава, заедничка држава и така натаму, и така натаму, а се користиме со вокабулар кој што е спротивен на тоа. Значи, треба да се седне еднаш, да се кажат јавно некои работи, да се признаат некои грешки. Еве, ќе почнеме од грешката која што јас, тоа е моја персонално мислење, не е нити мислење на партијата која што припадјам, нити па е наметнато. Моје мислење лично е, неизлегувањето на албанците во референдумот за самостојна Македонија е грешка. Да, сега некој ќе каже, добро, значи референдумот за Илирида беше грешка. Ќе кажам не и тоа. Но зошто? Затоа што кога не излегуваш на референдум за осамостојување на Македонија, ти практично велиш дека јас сакаш да останам таму каде што сум. А тоа беше Србија на Милошевич. Прво. Второ, значи не сакам да биде самостојна држава. И трето, од тоа фактички произлегува или па се додава уште бензин на, на огнот во таа меѓусебна недоверба. А референдумот на Илирида не беше грешка затоа што прашањето за осамостојувањето на Македонија на, на референдумот беше со продолжение. Значи, дали сте за независна држава Република Македонија со право на соединување со некоја од бившите југословенски републики, а единствен од тие бивши југословенски републики не беше Србија. Уидна заедница. Да. Уидна заедница, добро. Затоа албанците не се, и затоа си организира Илирида да во случај ако некој некогаш сака да се биде пак во заедница со Србија, ние од напред сме кажале дека таму не сакаме, а овде сакаме. Но за да го потврдиме тоа, ние требаше и на референдум да излезе. Опозицијата, парен во повеќето наслови што ги видов од... Много интересни од... ми се скажувања, двете реченици, може да. Ја за закон за јазик? Ајде, имаме уште 6-7 минути. Еден вака. В
Во голем на таа тема ќе ми беше и прифаќам што кажа, во еден дел ми беше јасно господин Талитис, зашто нема слобода да се користи мечениот јазик во Македонија, мене не ми е јасно. Па, на устав регулирано со амандман, после договорот овој рамковниот регулирано, ги има сите 4 нивоа на употреба, не ми е јасно, ама очигледно друга емисија ќе имаме. Да, да се реагира. Да, треба второ полувреме за ова. Да. Ај се вака мојот став за тој закон. Еве вака. Тоа е на шарена лага со овој закон, кој ни прави зла енергија меѓу нас. Све е регулирано, може на поинаков начин уште подобро да се издевни. Тоа е уставна материја, тоа не е реформски закон, тоа не е закон за европско знаменце. Зад него не стојат директива и регулатива на ЕУ. Сегашната коалиција на власт само така сака брзо да го протне и се ја прашувам каде е тука јавната расправа, ја би сакал да учествувам во неа, да учествуваат институтите за јазици, сакате албански, сакате македонски, сакате српски, бошњачки, она, други специализирани невладени организации, може би ке излезе дека треба така нешто. Ова нема никаква транспарентност, ова е шарена лага, исхитрено брзо, значи, симнуваме системски закон само ради тоа што треба две третини мнозинство. Значи, ја во такво нешто нити учествувам, нити ќе одобрам. Ова го чувствувам за потреба да кажам. Да, сето друго што го кажа Алити, јас се согласувам со него. Не, ми е да ве прашам нешто вака. Да. Што мислите, ако еден германец по Скопје направи судар со последица смрт, за да мора да биде приведен, не случајно да го кажам. И се ќе се изнесе пред суд, нели? Што мислите на тој германец? Германски ќе му зборат? Или ќе му обезбедат преведувач? Преведувач. А тоа предвидува постоечкиот закон на албанците, да им се обезбеди преведувач. Јас не сум германец, не сум изгубен шпанец во Македонија. Јас сум си дома во моја држава. Вие ги знаете, која смисла? А додатоците, анексите на раковниот договор и вака зборувате. Се е регулирано. Се е решено. А ви се молам. Едно е службен јазик за меѓународна употреба. Не е так. Не е так. Тогаш според се повлекувам тогаш не. Што го регулира членот 7. Не, не, не. Таму е покрај македонскиот јазик и албанскиот јазик со неговото писмо. Службен јазик според раковниот договор кој што е веќе дел од уставот. Да. Но проблемот не е таму. Проблемот е во ригидното... Чите понатаму да видите. Проблемот е во ригидното толкување на тој амандман. Има четврто ниво до локална самоуправа. Ама така, како што се оди надолу? Закон по законски акти? Зошто не коментирате? Секој пат... Ама, еве тоа ви го коментирам. Секој законско решение, кое што требало да биде во духот на тој амандман, во духот на тој договор Охридски. Значи, да не сме на границите... Секој се толкува ригидно, рестриктивно. И после законските решенија и подзаконските акти разноразни, идат се стеснува и се доведува до ситуација да јас како албанец дома во моја држава идам во суд и во случај да не го разбира македонскиот јазик и тоа има не е право тоа на преведувач. Според постоечкиот закон е вака е многу е точно, вие прочитајте го. Кимаме преведувачи на германецот ќе му обезбедиме, не е проблем. Кимаме и второ полувреме да допроеме да. Уште минута, уште минута и пол за Сафет Бишева завршни зборови. Ве молам, веќе од режијата ни сугерира дека не завршува емисијата. Видете, тоа е коалициски договор и тој треба да се заврши. Дали требаше толку да се брза и да се одработи практично на начин на кој тоа денеска се одработи во парламентот, не сум баш сигурен. За мене лично силината на аргументите со кои јас се залагам за право на употреба на тој јазик е од таа природа што тие аргументи сум подготвен пред било кого и било каде да ги изнесам. Тоа е моје право. Јас се залагам за употреба на тој јазик и тоа треба и да го бранам. Тактиката со ставањето на европско знаме. Не сум сигурен дека и прави добро на целава атмосфера во државата јас. Не дека тоа на крајот на криштата ние не можеме да влијание. Ние имаме влијание на тоа, тие така се договориле, тоа е начинот на кој се обидува да избегаат од блокадата на парламентот луѓе, тоа пат треба да го прифати. Да, да, да. Там ги опомена и ги врати. Знаете, не, оште ти Костов што го опомена вие, ВМРО-ДПМНЕ не дозволи речиси со месеци да се избере претседател на парламент.
Немојте сега така, значи тие мора да најдат начин. Мнозинството, бидејќи го има мнозинството, мора да се обезбедат да управуваат и да се тоа им е должно. Тоа изигрување на уставот и законот. Кој изигрува закона кој ја не ти дозволувам тебе? Молам? Коалиција. Која коалиција? На власт. Како изигрува? Еве така, уставна материја, дорегулирана со системски закон, го симнува уште едно ниво. Зборите за јазикот? Да, за јас зборам за мнозинството. Не, друга зборам. Извини, за тоа за закон за јазик. Не, за друго ми беше моја метод. Тоа е работа на коалицијски договор. До крај да бидеме чесни. Истиот тој договор и исти текст на тој закон и ВМРО ќе го прифатиш. Веројатно и уште поригиран. Само за да останат да се случуваат од онаа што им се случува. Да не имаме дилеми, тоа е така и мора да се каже дека е така. Но лично мене не ми се бендисува начинот на кој тоа дуи денес кога го работи парламентот. Злоупотребувајќи ја правото на реплика со тоа да не се разгледаат амандманите. Да. Знам дека во политиката целта понекогаш ги оправдува средствата, но не е тоа општеството за кое ние се бориме и се залагаме. Демократијата, по мене, ако треба да ја сведете на еден збор, е процедура. Така, господа, морам тука да ви се заблагодарам. Како што реков, второ полувреме ќе ни треба за оваа емисија да довршиме. Почитувани, се надевам дека одговоривме на поголемиот дел од прашањата кои што ги кажав од самиот старт. Сотир Костов, Сафет Бишевац и Фатон Алити, вечерашни мои гости. Ви благодарам уште еднаш што бевте оваа ноќ во студиото на ТВ21. Почитувани, останете со нашата програма, следуваат вести. Пријатно.